ако ја погледнете минатогодишната усвоена демографска стратегија или миграциона стратегија на владата на Република Македонија, ќе забележите бројка од 6941 лице кои што во рок од 2 години побарале да бидат отпишани од македонско државјанство. Тоа е уште еден податок плюс за ова што го говориме изминативе години, дека Груевски е штетен за младината на Република Македонија. Груевски е штетен за граѓаните на Република Македонија, Груевски е штета за Република Македонија. Затоа што ја осиромашти, ја направи да биде на рангот на земји со процент на мизерија, ги исели младите, а сега на крајот, кога треба да плати за тие штетни политики, не сака да се соочи на фер и регуларни избори. Сите оние негови измислени гласачи не сака да бидат проверени на терен, затоа што тие години наназад му ја обезбедувале победата. Меѓутоа, Социјалдемократскиот сојуз е исправен пред битката и пред принципијалната битка за вистината и правдата во Македонија, и ние во таа цел ќе успееме.